Одбраната на обвинетите Миле Јанакиевски, Спиро Ристоски и Трајко Ваљановски како видни партиски функционери реагира бурно дека не е исто да ги поддржуваш протестите и да ги организираш, како што обвинителката Вилма Русовска навела во обвинението. Ако сакаме да правиме аналогија, ако обвинителот кој што е присутен во оваа судница и кој што ги поддржа протестите за шарена револуција, дали тоа мора да значи дека таа го поддржа и влезот во канцелариите на претседателот? Тоа не мора да значи. Таа може да биде и секој може да биде како поддржувач, но овде се суди за организација. И јас бев дел од граѓаните кои беа страшно разочарани од таквата ситуација. Но искрено се надевам затоа бевте и дел од шарената револуција? Да, затоа бев. Колку тоа ве прави непристрасна во постапувањето? Јас секогаш сум се трудела и прво да бидам непристрасна. Јас бев дел од шарената револуција. Значи, не бев дел од шарената како припадник на ниедна политичка партија, нити сум била, нити имам намера да бидам. Сакав само тоа да го завршам, да им разјасниме на гледачите. Јас бев дел од шарената револуција.